Дали во Куманово постои мултикултурализам, односно дали има соживот, каква е меѓуетничката состојба? Не, ту нема проблеми, тоа супер е. Сега за сега, ја мислам по наше, пошто се дружиме, нормално, кога збору за етнос, нација, вере, без обзира дали се православие, дали се католици, дали се муслимани, не е битно, народот си живее. Не, тоа, чуј, факт е дека треба да се живее, пошто живееме заедно толку години, не, ми немам проблем, едино некој, зависи од родители, како ги воспитуваат децата. Ако зборат контра нешто, деца ќе се контра. Ако родителите си зборат како што треба, нели, и нема да има проблем, нема да му смета дали е Ром, дали е Албанец, дали е Евреин, дали е православен, католик, тоа нема везе. Све зависи од домашно воспитување. Самиот збор култура е смешна работа овдека у целата држава. Затоа што од секој агол култура, само постои само збор, а култура нема. Затоа што културата не се стекнува, таа се вродува. Ако имате вродено култура со генерации назад, ќе имате и култура денес. Ако немате култура со генерации, во било која област, во било кој сегмент, немате никаде култура. Тоа само, како, да помине денот, да се зборува за нешто што не се створа преку ноќ таа работа. Таа работа се ствара со години, со децении, со луѓе кои што гледат у тоа иднина. Порано беше, има издвајање, ово, оно, оно, сега е подобро. Ќе гледа да се стиши работите. Мислам дека сѐ е во ред, немаме некои такви дискриминации. Разбира се, разбира. Меѓуетнички заедници, добро. Они се разбира. Разбира се, разбира, нема проблем со етнички заедници во Куманово. Со тоа нема проблем. Да. Тоа е сѐ во ред.